по 4 години, повторно ќе застанеме тука пред вас. Заеднички да констатираме дека оно што сме го ветиле, тоа и сме и го оствариле. Затоа што ние секогаш се држиме до ветеното. Затоа што сме свесни дека секогаш треба да бидеме ваш сервис, ваш партнер во решавањето на вашите проблеми. Затоа што сакаме, затоа што знаеме и затоа што умееме да го реализираме тоа што сме ви го ветиле. Во овие 4,5 месеци секојдневно имаме демонстрација на едно незаконско работење во Република Македонија. Свесно незаконско работење. Незаконски назначувања, незаконски разрешувања, незаконски вработувања, никој не ферма закон. Народот тоа не го сака. Народот сака ред и поредок, правда и еднаквост за сите.